Првиот петок во месец јули за продавачите на градскиот пазар во Штип умерен. Вела цените речи се идентични како и предходниот петок. Топлото време и високите температури делумно влијаат врз намалената раздвиженост на граѓани, но потребите мора да се задоволуваат, па најпотребното се купуваше и денеска. Во сезоната на бостани, дињи, домати и пиперки најмногу тоа и се трошеше. Цените како минати у петок и овај петок са исти, патлиджаните са малку само покачени. Многу нема раздвиженост ради топлото, мислам дека е. Ама сепак кому треба да јаде, мора да си дојде да купе. Па компиро е 25 денара, праската е 80, крушата е 100, јаболката е 30, петровка јаболка рачунам, другата е 60, лимончето 80. Портокало 60, патлиджано 50, 40, 30, зависи од квалитето, бананата 60. Сезона на лобеници и на дињи, дињата е 40, лобеницата е 20 кило, краставицата е 30, пиперката е 40 и 50, морково е 40 и 50, зелката е 20 денара кило, лукчето е 200 денара кило, магданосо е 15 денара. Денеска највише потрошиме патлиджани, банани, дињи и лобеница. Тоа е најбитното. Основното за јадење и компиро не е лошо. 30 денара пиперче, 30 денара патлиджан. Што се највише бараш? Патлиджанче, пиперкичка, дињичка, бустанче. Това е сега обично сезонски. Ама нема народ. Средно. Малку имаше повеќе, сега нема. Хладни нај. И тоа е. Купувачите велат цените високи, платите мали, но мора да се јаде и со оглед на тоа и покрај топлото време мора да се излезе и да се пазарува. Цените за производителите можда са мали, за купувачите зависи каков е джепон. Скапо е. Можете ли да си дозволите да си ги купите потребните? Мора да можеш, треба да јадеш. Што највише се купува се летно време? За јадење, пипер, патлиджани. Тоа, друго шо, компири. Нема луксус. Зајо покачи се живо. Стандарт се нема. Плати нема стандарт. Иначе се убаво, ама платите се многу ниски. Околу Пладне во пазарот во Штип присутни беа повеќе продавачите на кои му останала роба. Купувачи немаше многу, но во главно може да се заклучи дека сликата беше речиси идентична како и последниот пазар од месец јуни.